почитувани претставници на медиумите. Измина првиот месец од проектот Работно лето, под мотото „Крени глас за иднината“. Ги посетивме Струмица, Велес, Штип и Куманово, каде ги промовиравме нашите кандидати за градоначалници, но ги посетивме и огромен број на околни општини, како Ново Село, Босилово, Василево, Струмичко, Градско и Росоман во Велешко и Тиквешијата, Карбинци во Штипско, Нагоричане во Кумановско и многу, многу други. Како што веќе знаете, секој викенд највисокото партиско раководство има посети на преку 40 населени места, каде се сретнува со околу 10.000 граѓани, а викендите завршуваат со митинзи, каде имаме посетеност од дополнителни 5 до 10.000 граѓани. По слободна проценка можеме да кажеме дека во првите четири викенди посетивме над 150 населени места, каде директно се сретнавме со осумдесетина илјади граѓани. Но можеби поважно од големината на бројката се резултатите од тие посети. Иако на секоја од средбите првата забелешка на граѓаните е дека се под притисок, од страв, од закани, тие сѐ погласно го искажуваат своето мислење, своето незадоволство, сѐ повеќе се охрабруваат, сѐ повеќе се одлучуваат да го кренат својот глас. Добивме и многу решенија, предлози и сугестии. Добивме и многу забелешки на нашите предлози, на нашите понудени решенија. Добивме вистинска слика за расположението на граѓаните, за нивната желба за подобар живот, подобар стандард и, најважно, нивната желба за подобра иднина, за перспективност, нивната потреба Македонија да биде подобро место за живеење. Сите овие забелешки, предлози и решенија се уредно структурирани, забележани и веќе сме на добар пат да ја исцртаме нашата програма за наредните локални избори. Тоа ќе биде програма од граѓаните за граѓаните. Но тука не запираме. Ова е само првото полувреме. Продолжуваме и понатаму. Веќе наредниот викенд сме во Прилеп, но повторно и на средби со граѓаните на околните општини. Ќе ја посетиме општина Кривогаштани, и тоа селата Слави, Обршани, Бела Црква, Рувци и многу други. Ќе ја посетиме и општина Долнени, и тоа селата Браилово, Дупјачани, Ропотово, Дебреште и многу други. Ќе имаме посети на руралниот дел на општина Прилеп, како што се селата Тополчани, Коњари, Кадино и други. Работното лето не запира тука. По Прилеп и Прилепско, наредниот викенд се селиме во Крива Паланка и Паланечко. Ќе го кренеме гласот од село во село, од град во град. Ќе ја посетиме, ако треба, и цела Македонија, за да ги охрабриме граѓаните дека може подобро, дека Македонија заслужува подобро. Активностите ќе ги кронисаме со голем народен собир на 2 септември во Скопје, каде очекуваме цела Македонија да го крене својот глас.